Процесот на имунизација во регионалниот пункт во медицинското училиште продолжува, но со намалено темпо. Се работи само прва смена, при што се вакцинираат лицата од повозрасната категорија, пријавени преку сајтот Вакцинација МК. Досега тука се вакцинирани речиси 14.000 граѓани, додека ревакцинирани се 9500. Оваа и минатата недела вакцинацијата оди во прва смена со малку намален интензитет. Пред се ги очекуваме оние големи количини на вакцини што треба да пристигнат во нашава земја, и се работи во прва смена во главном, додека масовната вакцинација кога одеше, кога имавме поголеми количини на вакцини, тогаш одевме во две смени и вакцинацијата одеше и до 1300 граѓани на ден. Сега во просек 400 до 500 граѓани, отприлика, во зависност од денот и од термините и пресеците што се прават во мој термин. Постара возрасна група е во моментов, се вакцинира со Синовак вакцината, но тоа зависи од денот, некогаш добиваме и други вакцини. Се надеваме дека до крајот на летото барем половина од граѓаните на Тетово ќе бидат вакцинирани. Граѓаните се задоволни од процесот на вакцинација. За сега добро. Како ќе го оцените процесот на вакцинирање тука во салата? Па нема што да кажам, добро е се. Нема што да зборувам, добро е се, во ред. Не чекав ништо. Мао не, 5 минути не чекав. До сега во државата вкупно се аплицирани 488.010 дози вакцини, а ревакцинирани се 206.163 граѓани. Според последните бројки, барем една доза вакцина има примено 51% од населението над 70 години, 45% од граѓаните над 65 години и 38% од населението над 60 години.